Зејгин сака да развие соработка со Универзитетот во Штип и сакаме да стипендираме студенти кои што се на фармација, на медицина, енологија, лозарство и така. Така, дали ова е пракса на Зејгин и со другите универзитети? Што очекувате? Очекувате ли кадри кои што ќе може да се надеват по тоа на вработување во Зејгин? Па, ние сакаме да ги поддржиме талентираните студенти и потоа секако тие што се заинтересирани да продолжат да работат за Зејгин. Знаете нашата политика во континуитет дека ние сме универзитет отворен за соработка со стопанството, со општествениот сектор, со сето она што значи реален живот и ова соработка со Зејгин води во таа насока да обезбедиме еден прозорец на младите од универзитетот, кој е една сериозна компанија која работи повеќе области во стопанството и во медицината, во фармацијата, во лозарството, во енологијата. И тоа е добра прилика да тие соработуваат со нашите студенти, да ги стипендираат најдобрите студенти, сигурно најквалитетни студенти, бидејќи утре ќе работат во тие компании, и тоа е добра прилика за младите да се најдат своите екзистенции во Република Македонија.